Почитувани граѓани, на само два дена пред почетокот на изборната кампања, сосема сигурно е дека граѓаните прават јасна разлика меѓу концептите на коалицијата Можеме, предводена од СДСМ, и режимската деструктивна понуда на ВМРО-ДПМНЕ. Граѓаните многу добро знаат дека со СДСМ се во сигурни раце, дека со СДСМ иднината е обезбедена. Покажавме дека не бегаме од одговорност и носење на тешки, но исправни одлуки, дека не бегаме од проблемите, ниту ги злоупотребуваме во дневнопартиски калкулации, туку се соочуваме со нив и ги решаваме во интерес на државата и граѓаните. Имаме визија за тоа каде сакаме да биде Република Северна Македонија во 2024 година. Етаблирана членка на НАТО, држава со отворени поглавја за влез во Европската Унија и земја во која младите ја гледаат својата шанса. Од друга страна се Христијан Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ, без став за ниту едно стратешко прашање, заробени во режимската матрица на деструкција, лажни вести и популизам. Нивното деструктивно и антинародно и антидржавно однесување не само што не престана во време на најголемата и најсериозна пандемија, туку засилено продолжи на штета на државата и здравјето на граѓаните. Со СДСМ државата оди напред. Со ВМРО-ДПМНЕ се враќа назад во мрачното минато на режимот. На 15 јули граѓаните ќе имаат едноставен избор: да гледаат кон сопствената и иднината на младите или да се вратат назад кон минатото. Повторно да ја дадат довербата на опцијата која за само три години реши децениски проблеми или да ги вратат оние кои 11 години ја држеа во заложништво целата држава. На 15 јули граѓаните ќе изберат меѓу прогресивни сили и ретроградните остатоци на режимот. Затоа, на 15 јули изборот е едноставен. Граѓаните ќе изберат светла иднина и нема да дозволат враќање на мрачното минато со ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицковски. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом.